Да се надминат актуелните проблеми во градежништвото и заеднички да се настапува на трети пазари. Ова е целта на денеска подпишаниот договор за соработка помеѓу Сдруженијата за градежништво при стопанските комори од Македонија, Србија, БиХ, Република Српска. Ние, значи, со ова подпишување на оваа спогодба се обврзавме да им помогаме, да им помогнеме на нашите, на сите компании домашни што се, да им помогнеме да обезбедат заеднички настап на трети пазари. Тоа се генерално, значи, земји од блискиот и далечи од исток, Русија, Украина, земите на ЕУ и земите од она што значи северен дел на Африка. Согласно договорот, компаниите здружено ќе настапуваат и на домашните пазари и на тендерите за поголемите инвестиции финансирани од странски пари кои според нив се ригорозни. Кон договорот наскоро ќе се приклучат и Словенија и Црна Гора. Усетненост тврки. Се соочуваме со расцепканост и неповрзаност во секторот. 95% од фирмите се мали поради што одлучивме да се здружиме. Најголеми ни се шансите за настап на досегашните традиционални пазари, но сметам дека треба да бараме и други. Потенцијалот е голем, а се зависи од нас, од нашето здружување. Ке одиме чекор по чекор со помали проекти, зашто прво мора да зајакнеме, дури потоа да правиме поголеми чекори. Неусогласености во законската регулатива и царинските постапки и спорото добивање на работни дозволи се само некои од проблемите со кои се соочуваат градежниците во земите подписнички на договорот. Според овој документ, Сдруженијата за градежништво на своите веб страници секојдневно ке ги ажурираат тендерите понудати побарувачката во домашните и странските земји.